Во оваа формација 4-2-3-1. Офанзивниот дел од средниот ред го сочинуваат Филип Михаилов, Миле Тодоров и Леонардо Петровиќ од десно налево. Еве го првиот шут и во првата минута од натпреварот со голот на Дитмир Хоџа, Работнички победува со 1:0. Еве развој на настаните кои што уште од самиот почеток сѐ уште не ни дојдоа во контакт со топката избраниците на Шефки Арифовски, а нивниот голман Диковски е принуден да ја извади топката од својата мрежа. Еве израмнување на почетокот на четвртата минута. Никола Величковски го постигнува својот втор гол во шампионатот и супер ефикасен почеток и во третиот годинашен. Еден период во кој што топката е главно во средина. Тодоров. Стоилевски оди оваа топка кон Петровиќ. Добар прием на Леонардо Петровиќ кон Величковски. 2:1. Двострел на Никола Величковски. Во третата, еве и во 32-та минута Брера прави целосен пресврт, а Величковски наполно ја оправдува довербата што ја добива од Шефки Арифовски. А полн со самодоверба Никола Величковски, еве го, добива шанса за хет-трик по само едно полувреме од натпреварот. Величковски, меѓутоа, некако прв корнер за Работнички. Покажува Работнички многу повеќе желба за игра, отколку во првото полувреме, а сега Белица симулација добива втор жолт картон и тука завршува неговиот настап. Колку наивен начин да се оконча. Пробив на Мехмет. Убава шанса. Еве ја бељата. Израмнува Работнички со погодокот на Јован Бошнаков. Си играше со оган екипата на Брера Струмица и еве во 85-та минута резултатот е израмнет. Не се возбудија нешто премногу ниту домашните фудбалери, ниту